Шокантно откривање. Илон Маск го откри датумот за големиот контакт, настан кој може да го редефинира човештвото и промени светот. Светот е во исчекување по најновата објава на Илон Маск, технолошкиот визионер кој постојано ги поместува границите на можностите. Тој откри дека мистериозниот настан, наречен Големиот контакт, ќе се случи на 12 јуни 2025 година. Оваа објава ветува промена која би можела да го редефинира човештвото. Но, што точно претставува Големиот контакт? Ајде да дознаеме заедно што претставува овој мистериозен настан и какво влијание ќе има врз нашите животи. Добре дојдовте на канал Тампес. Прво, ви посакуваме топло добре дојде на вашиот омилен канал. Честитки за новогодишните празници, ви посакуваме многу здравје, среќа и успех на сите полиња. Ако ви се допаѓа видеото и темите што ги обработуваме, не заборавајте да оставите лајк, да се претплатите на канал Тампес и да го споделите вашето мислење во коментарите. За вас може ништо не значи, ама за каналот значи многу. Вашата поддршка е нашата инспирација, ви благодариме од срце за вашата доверба и за вашето одвоено драгоцено време. Сега да се вратиме на настанот Големиот контакт. Што знаеме за Големиот контакт? Илон Маск, извршен директор на SpaceX и Тесла, е познат по своите амбициозни предвидувања и футуристички планови. Тој го опишува Големиот контакт како момент кој ќе го промени текот на историјата. Според него, овој настан е повеќе од научно откритие, тоа е пресвртница за човечката цивилизација. Иако Маск не открива многу детали, некои од можните сценарија кои се разгледуваат вклучуваат: шпекулациите за Големиот контакт се многубројни, дали станува збор за: 1. Контакт со вонземска интелигенција, дали ќе имаме средба со цивилизации надвор од Земјата? 2. Револуционерна технологија, можеби нова форма на енергија или патување побрзо од светлината. 3. Откритие кое ги надминува нашите досегашни разбирања за универзумот. Без разлика на тоа што навистина се случува, Маск изјави: „Ние сме на прагот на нешто монументално. Ова нема да биде само настан, тоа ќе биде пресвртница за човештвото.“ Дополнителни информации од нас. Неговото последно откритие, точниот датум на Големиот контакт, ја шокираше светската публика. Во контекст на оваа објава, вреди да се напомене дека концептот на контакт со вонземски интелигенции не е нов. Многу научници, како доктор Мичио Каку и доктор Карл Саган, веруваат дека контакт со напредни цивилизации е неизбежен. Постојат програми како СЕТИ кои веќе со децении ја скенираат Вселената за сигнали. Од друга страна, револуционерните технологии секогаш биле во фокусот на Масковите проекти. Од Старшип ракети до Неуролинк импланти, неговите идеи честопати звучат како научна фантастика, но сепак стануваат реалност. Ако Големиот контакт ќе вклучува нова технологија, тоа би можело да биде нешто што целосно ќе ги трансформира нашите животи. Реакции од јавноста. Објавата на Маск предизвика бура на социјалните мрежи. Некои корисници веруваат дека ова е маркетиншки трик, додека други ја гледаат оваа објава како сериозен чекор кон нова ера. Социјалните мрежи се преплавени со теории и дискусии. Некои веруваат дека Маск го подготвува човештвото за откритие што ќе ги надмине законите на физиката, додека други се скептични, нарекувајќи го ова научна фантастика. Големиот контакт веќе ги инспирира дебатите за тоа дали човештвото е подготвено за ваков настан. Теоријата дека сме единствена напредна цивилизација во толкав универзум и во свемирот е невозможна мисија. Но едно е сигурно, Маск повторно успеа да го привлече вниманието на целиот свет. Во неодамнешното појавување во живо, Маск објасни дека Големиот контакт не е само научно откритие, туку пресвртница за целата цивилизација. „Ако ова е вистинито, ние влегуваме во нова фаза од нашата еволуција“, коментира еден корисник на Твитер. Без оглед на настанот, тој ветува дека ќе го промени начинот на кој ја гледаме технологијата, Вселената, па дури и нашето место во универзумот. Иако деталите за настанот сѐ уште се оскудни, магнатот не ја криеше возбудата. „Овој настан ќе биде најголемата пресвртница за човештвото и ние како општество никогаш нема да бидеме исти потоа“, рече Маск. Што мислите вие? Дали Големиот контакт ќе биде средба со вонземјани, откритие на нова технологија или нешто сосема трето? Ќе дознаеме наскоро, бидејќи 12 јуни 2025 година е зад аголот. Останете со нас на канал Тампес за најновите вести и анализи за овој фасцинантен настан. Ваша поддршка е клучот за нашиот успех. Останете во тек, бидејќи она што доаѓа може да биде повеќе изненадувачки отколку што некој би можел да предвиди. Дали ве возбудува оваа тема? Напишете го вашето мислење во коментарите и останете со нас за повеќе интересни содржини. Ви благодарам од срце за вашата доверба и за вашето одвоено драгоцено време.